Radio Vizija bi go predstavila Noken Express na kanal 77. Za razlika od vas, gospodine Šakle, ja imam stav koji što go branam bez razlika. Nekoj ministere, koja vlada je. 2006 година, да ве подсетам, знаете кога протестиравме со тутунарите, Бучковски беше пример. Кога се тепавте исто вака да бидете до него. Пошто вие сте учени, да бидете како службеници на министрите. Е, јас за разлика од вас, Шаклев, кога ќе видам дека не работат, зву интерес на земјоделците и земјоделството, се бунтувам и сакам да биде како... што треба согласно закон и согласно развој на македонскиот аграр. Ама не можеш, што многу време што на минута две, не можеш да видиш. Имаме карикатурата да ја видиме само. Ренче, не можеш да видиш ти дали е во развој земја, треба да излежеш надвор па за да видиш. Од Скопје, од таму не се гледа. Ти борано знаеш затоа што ние ти кажуваме што се случува на терену, а сега не можеш да видиш. Шакле, ве слушаат земјоделците, ве молам, не се срамите. Еве, добро, за вас е карикатурата да ја видиме. Јас да поздрав, убаво ја насликал Ленче Методи Андонов. Ноќен експрес на канал 77.